Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес, канал 77, вашиот отправник, машиновозач, како друго се нарекувавме, скретничар, кондуктер, значи нова возење на Ноќенот експрес Толе Наумов и со него младиќот со кристалната топка Петрица Рачини. Наши гости вечерва треба да бидат кандидатите во изборната единица 1, така? Така. Стево Пелдаровски, Никола Поповски, Артан Груби, Ден Дончев и Идрис Орана. Стево Пелдаровски е тука, добро вечер. Добро вечер. Никола Поповски, интензивна комуникација, три дена имавме. Последната беше на моето прашање, односно на мојата информација дека Пелдаровски потврди учество. Океј, предходно имаше некои информации во стилот многу се зафатен луѓето на терен. Мислам дека тоа е вообичаена информација што ја пуштаат на сите колеги, веројатно. Кај нас е така, кај другите не знам, меѓутоа и тие што не се тука без нив се може, ке се обидеме телефонски да го добиеме Никола Поповски. Со Артан Груби и со Идрис Орана се обидувавме да комуницираме, ама никако не ни одеше таа комуникација. Очигледно си има тие, веројатно, други такви... Интензивни кампањски активности, така? Да. Тука е Пендаровски. Вечерва, освен едно така интервју, што ќе го направиме, ќе имаме и колеги новинари кои што го коментираат досегашниот тек на кампањата изборна и ги кажуваат очекувањата во наредните неколку дена и на самиот ден на гласање. Тие колеги ги слушаме подосна. Сега веќе реков добро вечер. Пендаровски, вечер ќе биде интервјуто во стилот се што сте сакале да знаете за Пендаровски, а не сте смеели да прашате. Сега вечер може да прашате 032-397-727-397-707. И јас, со оглед на тоа што не се тука, тоа празна случај е за сите што беа поканети, а не тој дојаве, нека се види добро. Имаме ние шанса да наместиме тука столчиња ако дојдат. Ако ми време, во секое време тама работа не е проблем. И на половина емисија, на половина емисија. И ние сме подготвени, и Пендаровски е подготвен. А со оглед на тоа што ги нема тука, јас ќе се трудам да бидам ВМРО ДПМНЕ, а ти Петрит, ДУИ и ДПА заедно. Заедно. Може ли така? Па сега некои аналитичари во јавноста така некако ја ценат стратегијата на ДУИ и ДПА визави останатите политички партии во албанскиот кампус и не одбивањето да се седне на заедничка маса на дебата, но тоа ќе го оставиме за некоја друга прилика, еве ќе се обидам да влезам во таа улога. Пендаровски, прво прашање. 100.000 гласови се приближуваме во првата изборна единица. Коалицијата на чело со СДСМ веќе го надминува бројот 50, зборувам за мандати партенички. Ова е тимбилдинг или реалност? Не се вика тимбилдинг, тоа што сакаш да го прашаш. Добро вече. Како се вика? Платам да кажам благодарам за поканата и жал ми е што ги нема моите колеги со кои еднаш успеахме да се видиме. Имаше много добар твит. На АОСАД имаше дебата. Много добар твит, кај вели единствена дебата и тоа двојазично беше. Да, да. Па, веројатно, ВМРО да помане го пушти својот човек на таа дебата затоа што беше двојазична. Сака да ја поддржат оваа наводна идеја на заем за федерализација, кантонизација и така натака. Околу бројките се прават интензивни сондажи на терен. Секоја партија тоа го прави и плюс надвор од своите партиски анкети се прават и нарачки кај меѓународни агенции. Опозиционата коалиција предводена од СДСМ тоа го прави интензивно, особено од која е влезена во кампања и дневно се мери како народот реагира, како граѓаните реагираат на нашата кампања. И морам да ви кажам дека ние од првиот до последниот, до денешниот ден, имаме тоа за околу 30% кренато во однос на бројки. Значи, нашата кампања оди добро и добро е прифатена од граѓаните. И од првиот до денешниот ден, колку сме на 5-6 дена до избори, ние имаме поприлично кренато во таа смисла.
И општо е убедувањето, ако разговарате со медиски експерти, дека овој пат кампањата сама за себе, медиската кампања на опозицијата е доминантна, не во минутажа, не во доминантна според квалитетот на пораките во однос на ВМРО ДПМН. Зато што аналитичарите, оно што можам да го слушам, да го читам, велат дека кампањата не може кој знае колку да промени, освен ако нема нешто ептен, неочекувано, невообичаено и изненадувачки. Оперираат со проценти 5-7. Да, неколку проценти, меѓутоа само во држави во кои има етаблирана демократска јавност. Ние сега не можеме се шегашиме. Така што е поспокојна ситуацијата да не. Нестандардни се тие котика што во рамки во кои се движиш, ние немавме никаков пристап како опозиција со години на државниот сервис на пример, на јавниот дифузер. Сега ние можеме се да тераме шега колку сакаме со ова така наречено ad hoc тело за медиуми, меѓутоа тие навистина мерат. Навистина излекуваат опамени и приметно е по битните ове, да ги наречам мејнстрим медиуми, надвор од интернетот, каде што е слободна зона, дека ние сме позастапени многу повеќе од порано. Тоа значи дека еден значен дел од Македонија може да не види, да не чуе. Порано бевме, еве ја ви кажам, значи јас сум 10 години, не само ја, ни еден опозиција, од опозицијата 10 години не е влезен во тие 2-3 телевизии, вклучително јавниот дифузер, не сме влезени ни на кафе пиење. И сега имаме, како би рекол, 8 минути тој, 8 минути ти и остатокот за овие така наречени трета групација на партии, сепак е нешто. И ја мислам дека така ние допираме до поголем број граѓани, што претходно беше можно само преку интернет. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Feels like all the birds are singing songs of love, all the world smiles and nothing can go wrong, everything's divine, and I know that you are mine, and nothing can go wrong, while we dream and hope, together while we walk, put your hands in my eyes. Don't think, just relax, you know, I can make you fly, I'll never say goodbye. The sun is shining in the sky, I didn't feel when the time passed me by. The children were playing in the park, they smiled at me and waved their hands, their tiny little hands. Love's all over the air that we breathe, even in the tiny little things. All we have to stop and look, I know all. Nothing can go wrong while we dream and hope, together while we walk. Put your hands in my eye, don't think, just relax, you know, I can make you fly, I'll never say goodbye. Clown. You're walking slow, I don't need nowhere else to go. My path leads to yours, leads to yours. And now, nothing can go wrong while we dream and hope. Together while we walk, put your hands in my eye. Don't think, just relax, you know, I can make you fly, I'll never say goodbye. Put your hands in my eye, don't think, just relax, you know, I can make you fly, I'll never say goodbye. Radio Visi
емисија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Првиот круг на прашања. Јазик, меѓуетнички односи, како да се смири, се намали интензитетот на оваа тема. Федерализација јазик во вториот дел од кампањата, освен во рекламите на владеачката партија, кои што сега почна, зборувам за рекламите. До кога во изборните кампањи во Македонија ќе биде податливо партиите да се повикуваат на национална карта? Која ќе го надминеме тој национал романтизам? Се додека... Тој и албанците, особено ги прашав, кога ќе зборувате за економија претежно? Кога? Имаш и со Руси на времето, ќе го споменам, вели вака, ДПА со жестока реторика националистичка го смени ПДП. Дуи го смени ДПА, да, со конфликт. Што ќе се случи наредно, односно, што треба да се случи наредно, ако не променат вокабулар? Стоја, ола го кажеш по инерција. Зашто? Затоа што сега најжестоката националистичка реторика е у македонскиот блок. Следија кампањата кај албанците, меѓу албанските политички партии, они се бледа сенка од ова што го форсира ВМРО во овој дел. Значи, сега по прв пат во македонската плурална историја, ВМРО ДПМН е форсира жестока националистичка реторика, овие се предавници шпиони, порано го продавам името, сега ќе федерализираме и кантонизираме Македонија. У албанскиот дел, освен пораките на албанските лидери кон нас да не им влегуваме во атарот за гласови, тие меѓу себе не се тепаат на националистички теми. Толку како. Значи, се улогите се заменети. А зашто се го прави тоа ВМРО? Тоа е една стара мисла на Крлежа, значи, околу национализмот како последно прибежиште на политичките битки. Тоа го знаете. Мајковци, да. Да. Значи, немаш ли резултат ова што е есенција за секој граѓанин? Економија, социјала. Ајде да бегаме са, ќе збориме за химни, за орели, за крстови, за цркви на кале, за тепачки, за диво населје. Значи, секи измислуваме приказни во тој дел, тоа е најлесен начин да запалиш народ. Сепак, ние нямаме леп. Да е доминантна, дискурсот доминантен, повторно правата на албанците. Која е понудата конкретна на СДСМ во таа смисла, бидејќи ете, ова е наметна дискурс, федерализација, кантонизација, добро, ете, тоа е пропаганда на ДПМН, но која е всушност конкретната понуда на СДСМ со која пледира на тие гласови? СДСМ вели, ние сите во овој момент имаме заеднички непријател. Тоа е власт. Меѓу 20.000 луѓе кои се прислушкувани има 100% проценти на албанци и на сите други, не се македонци прислушкувани. Чи ги знаете, репликите више ги кажуваме во ново говорот политички, камерата од кај доаѓа и така, се живо и диво е прислушкувано. Чи ние сме газени во делот на човекови слободи и права подеднакво. Подеднакво. Во делот на брутално лошата економска ситуација, ние сме подеднакво погодени. Ние им велиме, бидејќи сега сте од истава власт третирани на еднаков лош начин, бидејќи они немаат економски перформанси со кои може да ви добијат нови 4 години, елате кај нас, елате при нас, ако сакате навистина да го демонтираме системот кој сите нас, независно од етничка или религиозна припадност, не прави граѓани од 10 лет. Значи, ние им нудиме на албанците нов старт, како и на македонците, нов старт во кој ќе биде битно и као член на колективитет, да остариш некој своје право, фала Богу, имаме рамковини, имаме устав, али ќе биде битно и као граѓанин да добиеш минимум гаранција за минимум 16.000 денари плата, за просечна плата у првите 4 години да биде 30.000 у Македонија, 500 евра, да заличиме малку, да дишеме малку слободен воздух, да нема политички затвореници, да нема диво населје, ти штелуеш мини војна за да останеш на власт и да ја сузбиеш кампањата со бомбашка на опозицијата. Кој настрада таму? Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Телефонска линија го имаме Ден Дончев од коалицијата ВМРО за Македонија. Добре дојдовте во Ноќниот експрес, господине Дончев. Добро ве најдов. Се надевам дека слушнавте дел од муабетот. Ве најдовме на терен и се договори по телефонски да ве бидеме. Моментално сум на терен, бевме низ Драчево, Лисичето, сега аеродром. Пака, за вас конкретно прашање. Следев што кажувате во изминатите денови на кампања, социјалниот систем, ревизија на судењето за Бошковски и средбата со заштитниот, односно заштитениот сведок што сте имале некаде во Грција. Кратко околу тоа можете ли да кажете? Случајна средба. Случајна средба. Да, како што кажав по интервјуто во Фокус, значи по една сосема неповрзена работа во која бег во Грција во април 2012 година, налетов на еден човек кој знаев предходно дека станава збор за човекот со кој господинот Бошковски седел во
тој ресторант во, на тој судбоносен ден и фактично он тој пристапи кон мене и мојата прва реакција беше нормално како можете да го правите тоа на, на, на господинот Босковски при тој при, при што тој енергично негираше дека направил било што и ми ја раскажа цел и ми го раскажа цел случај како фактички дента кога Босковски бил апсен, тој бил приведен до својот дом од каде придружен од 4 алфи бил однесен до грчката граница и му било кажано никогаш повторно да не се враќа. Мојата реакција нормално беше па чекај, судењето беше во октомври 2011 година, сака да кажете дека тие не бевте присутни на судењето. Одговорот на што беше дека најдете еден договор, а еден документ, еден потпис, еден доказ кој јас сум го потписал против Босковски или еден доказ дека јас се наоѓам во судот на тој ден. Човекот ми звучеше искрен, видов жал и тага во него поради тоа што му се случило на, на Босковски. Побара да ја пренесам на, на супругата на Босковски Виолета сето тоа што той ми го кажа. И од тоа ми стана јасно дека де факто сведокот кој сведоше против Босковски не бил истиот човек со кој Босковски седел во ресторантот во Денице. Значи, станува збор за лажен заштитен сведок. Значи, што друго и да било, што без обзир кој биле фактите во, во конкретниот случај, ако крунскиот сведок на обвинителството не се појавува да сведочи од правен аспект, нема случај. Што значи, судијата е бил должен во тој момент да го отфрли случајот против Босковски. Да, затоа барате специјално од јавно обвинителство да го зее под своја, да направи ревизија. Извинам да завршам, значи станува збор за, за невин човек кој лежал в затвор во 5 години. Значи не станува збор тука за ревизија, туку за истрага кој човекот кој сведочил против Босковски во судот и второ, какви мерки судијата во, во овој случај преземал да биде сигурен дека заштитениот сведок кој сведочеше, односно, а инако сведочењето беше преку видеолинк со скрембрирана слика и скрембриран глас, значи кои мерки судијата преземал да биде сигурен дека сведокот кој се појавува преку видео врска со скриена, скриен глас и скриена, скриено лице е истиот тој човек кој седел со Босковски на, на тој ден. И тука мислам дека ако ова се потврди дека, дека факти се точни, станува збор за еден монструозен чин кој никој човек не го заслужува, бидејќи слободата е најскапоценото нешто што не е дадено од Господ и никој нема право тоа да ни го одземе. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Бевте во МВР од Мијалко го фативте или од Павле Трајанов па на во после тоа бевте кај Трајковски, затоа човек за сите влади, за сите времиња. Не, јас сум вработен во МВР во времето на, на Јордан Мијалков. Како министер, значи? Како министер го потпишува решението, не само за мене се разбира, правиме министерство, има 300-400 високо сфилшни кадри. Да, за жал го потпиша решението за наш прием, па се случи трагедијата и практично почнавме да работиме како приправници во времето на Фаршковски. Значи колку министри до доста после отидовте кај Фаршковски, па Чоковски, Чоковски беше и доаѓа Трајанов една година, иде до Стадимовска. Па Љубе Босковски. Љубе малку, јас се префрлив во кабинетот на председателот Трајковски. Љубе беше неколку дена министер во големата коалиција. Бевте кај Трајковски, после кај Црвенковски. Да, да. Кратко за нешто што мене лично и Петрит многу не интересира. Слушателите, не знам колку и гледачите на YouTube. Со медиумите, медиумските реформи, многу малку се вртат или мислат дека со адхок телото, со она што е договорено Пржино, се е завршено, а има договор исто така, во Пржино, подпишено, 6 месеци после изборите, сето тоа да се среди според извештајот на Приве. Груевски во текот на кампањата неколку пати кажа ветување за субвенции за печатените медиуми. Што нудите вие? Значи, првото е една од најдобрите шеги на Груевски. Околу субвенциите, бидејќи тој ги субвенционира обилно газдите на медиумите, до пред година дена преку рекламите, подоцна наводно ги прекина, меѓутоа на други начини им дотураат пари. Знаете сите дека како се добиваат тендери во сосема други области, но повторно медиумските газди ги добиваат тераот. Ја не сакам да им го земам левот на моите колеги кои се во таа комисија надлежна за реформа
и на медијскиот простор. Но едно знам, значи политичката рака на партиите мора да се повлече од медиумите комплет и тоа важи за јавниот радиодифузен сервис. Знаете, невозможно е јавниот радиодифузен сервис за кој ние платиме 190 денари, која платам такса ќе укинеме, тоа е фикс. 190 денари. Невозможно е да не ме повикува мене само затоа што сум во опозиција 10 години да не влезам во таа зграда на дебата. Невозможно. Значи мораме да направиме таков јавен радиодифузен сервис, од деталите ќе го прават тоа луѓето кои го знаат подобро од мене, кој нема да личи на овој, кој ниту е гледан, ниту е почитуван, а вие знаете во регионот јавните радиодифузни сервиси и Хрватска и Србија и Бугарија се меѓу најгледаните и најквалитетните програми. Не зборам за BBC, за Балкан зборам. Значи во тој дел мислам дека ни престојат најтешките реформи и јас мислам она што е битно во тој дел медискиот, не само да се уредува медиската сфера, него ќе мора да се зачисти и криминалот кој е направен во медиската сфера. Значи, ние не можеме со луѓе туку така да го затрпаме тоа, да кажеме од утре ќе бидат вакви медиумите, бидејќи по оние индиции што ги знам, што ги имам и имате вие секако, луѓе во медиумите и газди на медиумите имаат влезено во сериозни криминали, тоа се разбира, тоа низ процедура ќе мора да се тера. Имаме најнова телевизија, сега само тоа го кажуваше на неколку пресконференции, имаме најнова телевизија. Најнова телевизија која е, не знам со каква опрема внатре, не знам со какви пари е направена, а газдата на таа телевизија, собственикот на таа телевизија има добиено за наводно чистење на канали, не знам милиони и милиони. Зали, тоа не отидовте со Поповски на дебата таму? Вака пишува на поканата. Значи, пратена е во 10 саат на мејл во СДС и вика во 11 саат, и саат ги чекаме вашите кандидати да дојат овдека. Тоа го нема ни у селско радио, се извинам на вашето радио кое не е селско. Кај го има тоа? Значи нема ни датум, ни воопшто дали нивниот главен јунак у четврта изборна единица ќе се појави било кога 10 и пол години се крие, не искаше на ни една дебата. Па можеше на своја телевизија да излезе на крај. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро, Стево Бендаровски беше нашиот гостин вечерва, телефонски бивме Ден Дончев, а беа поканети Никола Поповски, Артем Груби и Идрис Оран. За во среда во исто време имаме потврда, значи најуште една дебата, последна, нели? После тоа настапува од саботата изборниот МОК. Имаме најава за гостување на Љупчо Георгиевски. Благодариме многу, слушајте на викендот со репризите и во среда на вечер. Made for
keeps me for much more. I throw the distance, I go where the sky and ocean overlap, and I'm free to sing again, again, again. Ooh, I'm on my sailing ship. Извршен продуцент Горан Гаврилов, уредник на програма Весна Крстева, продукција канал 77, декември 2016.